Делумно намалени цените во маркетите, но не и во угостителските објекти. И додека од една страна продуктите од новогодишната кошничка бележат благо намалување, од друга страна цените во рестораните речиси изголемени. Револтирани граѓани на Штип реагираат за ваквата ситуација за која велат дека нема логика. Истакнаа дека под 1000 денари не може да замене ниту еден од кафеана, па ваквата ситуација започнува да ги загрижува. Да ги намале. Треба нормално, тоа е најнормално. Најнормално. Ако земам угостителство, пример, вие ме питате за угостителство, ако земам пивото, пример, 30 динара, јас ќе го продавам 50 или 60. Ама не може ако го земам 50, ја да го продавам 30. Нема никакви шанси. Тоа треба ние да се обрнеме на производителите кај нас, на производителите, на големите, што викаме ние производители. Таму треба да се обрнеме, а ние кај нас што стана? Кај нас? Пашибузук. Абе, каква цена, какви мокрачи, нема веза, кој сакаш, питај тука у цел, не само кај нас у Штип, у цела Македонија, без разлика дали е источна и западна и што ти ја знам што. Па би требало. Ако треба, ако се намалува, треба се да се намале, ама кој што гледам, ја нема ништо намалено. Па многу јасно, сите тие потреби треба да се намалат. Нели се произведува тоа, треба да се намалат и тие артикли. Па не се намалени, се си стое поисто. И буреци, и пици, и пастрмали, и се живо. И анкетираните кои го продаваат домашното млеко велат дека цената му е многу ниска, па како што велат, истото е поевтино од газирана вода во рестораните. Ние го даваме млекото 30 денара, а кафето 80 денара разредено со вода. Работиме пошто зашто? А нафта качена скапа, ѓубре скапо, препарати скапи. Све е скапо. 80, една кисела вода е поскапа од кило млеко. Угостителските објекти треба, ако влезеш да јадеш, испод илјадарка не може да, еден човек не може да испадне. Скапо е. Па скапо е, молим. Дали ти е убаво или не ти е убаво, ќе си платиш. Е, јал не јал, 3,5. Според податоците на Државниот завод за статистика, индексот на цените на угостителските услуги во ноември 2024 година, во споредба со октомври 2024 е зголемен за 0,1%. Индексот на цените на угостителските услуги за годинава во однос на изминатата година е зголемен за 6,0%. Кумулативниот индекс на цените на угостителските услуги за периодот јануари-ноември 2024 година во однос на истиот период од минатата година е зголемен за 5,6%, додека во однос на декември од изминатата година е зголемен за 3,3%.